преку ноќ да ги направат од комунисти во капиталисти. И им се дадоа во таа багателна бесплатна приватизација, им се дадоа сите тие најубавите што се тие општествени претпријатија, преку ноќ станаа богати и преку нив денеска фактички ќе се контролира тој медиумски простор и политички на таа поранешна југословенска сцена. Али за жал, како што кажав сега, тука останува прашањето е дали македонските институции ќе покажат доволен капацитет сето тоа да го разоткријат и да го спречат. Така. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Добро вечер за гостинот. Молам еден коментар на моето прашање. Како во најмокната држава во светот Америка има преку 180 националности, преку 7-8 раси. Има бела, жолта, црна, црвена, кафејава. Има по вера католици, протестанти, христијани, муслимани. Али дома, што сака може да биде, надвор се американци. Значи, чим излези од куќниот брак е американец. Го почитува американскиот устав и американското знаме. До кога Македонија ние ќе бидеме медицински експеримент? До кога јас не прашувам? Тоа е малце простирачки. Благодарам. Благодарам. Па тука најкратко може да се каже до кога ќе бидеме се додека ние самите дозволуваме да експериментираат со нас и да ги спроведуваат тие идеи, тие разноразни емисари кои што секојдневно ги гледаме тука од Европска унија што доаѓаат, што ни ги представуваат како дипломати, како експерти, како стручњаци и кои што само доаѓаат тука гледаат дали има плодна почва да го направат тоа. Ако ние самите дозволиме тоа да го направат, они ќе го направат и се што е потрагично кога ќе ви кажат, да кажеме, еве рамковниот договор, кој што беше штетен за македонците, наметнаа да го склучиме. Еве сега прават притисок за името. И сега тие толку се, како да кажам, перверзни и безобразни, ќе ве натера да го смените името и после да кажеме одреден период. Ако вие како новинар ги прашате, а зошто вие тогаш инсистирате Македонија да го смени името, тоа не е добро во вашата држава, не е така, они ви ќе речат зошто ние, па вашите пратеници го изгласаа тоа, они се го сменија името, што имаме ние со тоа. Значи треба таа политика да се апсолвира, да не треба да им се верува здраво за готово. На сите тие него треба Македонија да се води од својот сопствен интерес и најбитно е пак ќе кажам, тоа е единство македонско, кој што за жал ако седнеме и тоа единство го постигнеме, тоа е толку силна брана што не би можела никаква иницијатива странска да разбие. Ако Македонија треба да се води од својот интерес и врзоста на таа теза, верувам дека произлезе и онаа стратегија за името од вашата политичка партија. Па да, ние имаме официјална стратегија во собранието од јуни месец 2009 година и бидејќи сметавме дека на Македонија не и треба стратегија за национален пораз, него и треба стратегија која што ќе афирмира позицијата на Република Македонија, која што ќе го одбрани името, нацијата, јазикот, културата, ќе го афирмира македонското национално малцинство, има и позицијата на Македонија на меѓународната сцена. Иначе сметам дека е една многу издржана стратегија која што се заснова на документи кои што не ја лимитираат позицијата на Македонија да го одбрани своето уставно име. И сега тука само накратко може да кажам дека ние таму нудиме повеќе начини како да го зачуваме своето име. Тоа е правниот пристап преку Обединетите нации и тука за почеток Македонија треба да се охрабри веќе да поднесе барање. Мислам дека е созрел моментот до Обединетите нации да поднесе барање за повраќање на нашето уставно име. И тука сега во прв момент во тоа барање јасно мора да се каже дека процедурална пречка представува таа резолуција 817, која што Советот за безбедност ја усвои на 7 април 1993 година, кога препорача прием на Македонија во Обединетите нации и отредената на 8 април Генералното собрание ја прими Македонија со референцата ФИРОМ. И сега во таа резолуција на Советот за безбедност таму јасно се кажува дека Македонија ги исполнува сите услови за прием од повелбата на Обединетите нации, а во повелбата има само 4 услови кои што се нотирани за една држава да биде примена во Обединетите нации. Таму јасно е кажано дека земјата која што бара прием треба да е држава, да ги прифати обврските од повелбата и да има волја и капацитет да ги спроведува тие обврски. Значи јасно беше нотирано дека Македонија ги исполнува условите, но при тоа на Македонија беа поставени два дополнителни услови: да ја носи референцата ФИРОМ и да разговара со Грција за сопственото име. И сега што најинтересно не се кажува во таа резолуција на Советот за безбедност, никаде не е кажано дека Македонија треба да постигне спогодба со Грција за сопственото име. Него само таму има една формулација која што вели се охрабруваат страните што побрзо да најдат решение за разликите. Значи таа спогодба не рефлектира и ниту пат некој друг документ рефлектира дека ние мора да постигнеме спогодба, него само да се охрабруваат страните. И сега треба Македонија јасно да посочи дека таа резолуција веќе е со изминат рок, истечен рок.
бидејќи таму стои дека во разумен период се охрабруваат страните да го решат спорот, а на секој нормален човек, дали во Македонија, дали на странците, им е јасно дека 20 години е многу повеќе од разумен рок. Да. Веќе е неразумно. Па не е разумно, што треба да се реши едно прашање и треба да се каже дека таа резолуција е со истечен или со изминат рок. Оти тоа е процедурално прашање за таа. Сега на Македонија само накратко да кажем и постојат повеќе начини. Во прв момент Македонија може да се обрати до генералниот секретар, едноставно да го нотифицира и да му каже дека од утре Македонија сака да биде Република Македонија. При тоа тука можеби треба да се искористи, да се проучи прецедентот со Белорусија и со Украина, кој што 91 година кога се распадна Советскиот сојуз, со едноставна нотификација го промене своето име во Обединетите нации. Сега тука околностите се такви што во прв момент јасно е дека генералниот секретар сигурно ќе биде неволен по автоматизам да ги нотифицира другите членки и да го промени нашето име од ФИРОМ во Република Македонија. И тој начин сега треба да процени Македонија дали е во наша корист, бидејќи на генералниот секретар му стојат тука повеќе можности, може да побара мислење од канцеларијата на правниот комитет на генералниот секретар или пак проблемот да го препуши на Генералното собрание или Советот за безбедност. Али во прв момент, како што кажав, претпоставка е дека тој ќе биде неволен кон таа наша нотификација, но како и да е, Македонија кога го поднесе тоа барем добро е тактички веднаш на таа табличка што стои пред во Обединетите нации пред делегациите да го промени своето име во Република Македонија и при тоа да се повика на своето домашно право пред се на уставот. Втор момент е да оди преку Советот за безбедност. Оттаму да бара да се реши да го повратиме уставното име и Советот за безбедност знаеме дека таму 5 земји членки имаат право на вето. Од тие 5 3 не имаат признато под уставното име, Кина, Русија и Америка. И тука сега претпоставка е дека ќе има несогласување меѓу тие членки. И понатаму трет момент е да одиме преку Генералното собрание директно со резолуција. Со нацрт резолуција со која што ќе побараме дека Македонија има право да го носи своето уставно име Република Македонија. Сега кој начин ќе го одбере Македонија, тоа е политичка проценка на домашното раководство. Каде што имаме најголеми шанси. Сега според мене најголеми шанси имаме да одиме преку Генералното собрание со барање за нацрт резолуција со која што ќе побараме Македонија да се вика Република Македонија во Обединетите нации. Тој факт дотемела на тоа што одлуките во Генералното собрание се носат со просто мнозинство. Освен во случај ако Грција не успее да го наметне тоа како важно прашање, тогаш ќе биде потребно двотретинско мнозинство, но како и да е веќе Македонија достигна таа бројка од 2/3 кои што на земји што немаат признато под уставното име и многу изгледно е дека таа нацрт резолуција може да помине во Генералното собрание. Сега за да ги предвиди последиците, евентуални штетни последици да не помине таа наша резолуција, моја препорака е Македонија првин да го испита пулсот на земјите членки на Обединетите нации и најпрвин да го постави прашањето во тој 6-ти правен комитет на Генералното собрание на гласење, бидејќи ако таму евентуално биде неповолна одлуката е многу помала штета носи отколку да биде неповолната одлука на самиот пленум, на самата седница на Генералното собрание. И сега тука под модалитет е некој да Македонија да успее преку Генералното собрание да побара советодавно мислење од Меѓународниот суд на правдата. Тоа е момент, бидејќи во тој Меѓународен суд на правдата има една одлука која што многу ни оди нас во корист. Таа одлука е во јавноста веќе е кажана на 28 мај 1948 година. Меѓународен суд на правдата има донесено едно правно стојалиште во кое што јасно има кажано дека секоја држава која што ги исполнува 4 услови од повелбата треба по автоматизам да биде примена во Обединетите нации и тој список од тие 4 услови е истрпувачко набројување. Секој дополнителен услов е кршење на повелбата. А како што кажав, на Македонија и беа поставени 2 нелегални услови при приемот, да ја носиме референцата ФИРОМ и да разговараме со Грција. Иначе тоа советодавно мислење е донесено 48 година, од кога во тоа време Советскиот сојуз, тогашниот Советски сојуз, се противел на приемот на некои членки кои што ги поддржувала Америка, а од друга страна па Америка го блокирала приемот на некои членки кои што биле на страната на Русија, тој Варшавски договор. И во такви една околности 45 година кога се создадена Обединетите нации, значи само после 3 години настанале големи проблеми околу приемот на членките и затоа Генералното собрание за да го пресече за да го разреши тој проблем се обраќа до Меѓународниот суд на правдата и му вели на судот дајте правно мислење кога се прима една земја членка во Обединетите нации дали е дозволено да се постуваат дополнителни услови. Бидејќи Русија тогаш како што кажа Советскиот сојуз го условувал приемот и тогаш го се противил на приемот на 4 земји, на Португалија, на Италија, на Ирска и тогаш на една Цисјорданија, држава која што носела такво име, и во која што Русија не тврдела, не спорела дека овие земји ги исполнуваат условите, него поставувала некои дополнителни услови. Например, за Португалија поставувала услов, викала немаме дипломатски односи. Пример со ова.